Новиот американски секретар за одбрана Джеймс Матис на првиот ден на таа функција им гарантира на европските сојузници дека Соединетите држави остануваат со, како што рекол, непоколеблива посветеност кон НАТО. Пентагон соопшти дека Матис телефонски разговарал со генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг во врска со зачестените изјави на председателот Доналд Трамп дека тој верува оти алијансата била застарена. Двајцата лидери дискутираа за важноста од нашите вредности и секретарот истакна дека кога Соединетите држави бараат сојузници во помошта за одбрана на тие вредности, секогаш почнуваат со Европа, изјави портпаролот на Пентагон Джеф Дејвис. Тој додаде дека двајцата договориле консултации во наредните месеци, како и директна средба за време на министерскиот состанок на Алијансата во идниот месец. Портпаролот Дејвис потенцира дека Матис, кој порано беше командант во НАТО, ја потенцира важноста на Алијансата и тоа на првиот работен ден откако ја презеде таа функција. И покрај сомневањата на председателот Трамп, повеќето од главните членови на неговиот кабинет, вклучувајќи го и Матис, ја истакнуваат важноста на НАТО. Матис тоа го стори за време на неговото сведочење пред ресорниот сенатски комитет. NATO, from my perspective, having served once as a NATO Supreme Allied Commander, is the most successful military alliance probably in modern world history, maybe ever. Според Матис, земјите со сојузници напредуваат додека другите не. Затоа тој смета дека е необходно Соединетите држави да одржуваат најсилни можни односи со НАТО. Американскиот секретар за одбрана Матис, освен со генералниот секретар на Алијансата Столтенберг, телефонски разговарал и со британскиот министер за одбрана Майкл Фалон. Притоа, како што изјави портпаролот Дејвис, секретарот Матис истакнал дека Соединетите држави и Британија секогаш ќе имаат блиски односи кои, како што оценил, се темел за американската безбедност.